Добар ден, јас сум Константин. Вие гледате Мали вести. Јас сум Дамјана, еве што ќе гледате денес. 6-годишното дете го воодушеви екипажот на авионската компанија со своето знаење. Сте се запрашале ли зошто лијаците спијат со главата надолу? Константин, комплицирано е да се управува со авион? Па сигурно е комплицирано. Треба се внимава на координатите, на висината, на моторите, на таблата. Не е едноставно, но сигурно е многу интересно. Да, особено кога се оди на долги дестинации над океан. Би издржала толку време летање? Па да, зашто да не? Кај можам јас да издржам во едно место 12 часа? Па ќе прошеташ низ авионот? Е така ќе правам јас, ко Балтазар. Нагоре, надолу. Па да, може би ќе има шанса да летеш толку, па потоа ќе зборуваме. Да, а претходно да го видиме детето што стана сензација. Шестгодишното момче Адам Мохамед го воодушеви целиот екипаж во авионот со неговото знаење. Пилотот бил толку воодушевен од неговото знаење што сакал да ги запознае дури и неговите родители. Таткото на Адам изјавил дека никој во семејството нема што се разбира од авиони и дека Адам се што научил, научил сам. If you have no hydraulics and your plane is banking right, you reduce the engine, you reduce engine 1 and increase engine 2. Hey. How you doing, big guy? Yeah. What do you want to fly? The Airbus A380 For takeoff. Clear for takeoff. Here we go, baby. V1. Rotate. Pull. Level. This is hard. Ready? Now the nose is going down. God. That's your disconnect APU. And this is mine. Ready for the approach? Yeah. Yes, push it down. All right. If we overshoot the runway, I'm gonna have to shout, go around. Yes. 500. Stable. Okay. We're approaching over the highway. 30, 20. 10. Retard, no. Retard, retard. Sorry. Ladies and gentlemen, welcome to Abu Dhabi and thank you for choosing Etihad. Дали имаш видено лилјак? Само на телевизија. А во живо? Еднаш пралете еден над мене. Не ти беше страв? От што да ми биде страв? Па што знам, например, јас се само малку така се плашам. Слушај, гледаш многу филмови и цртани. А дали знаеш зашто спијат од напаку? Не. Еве сега ке слушнеш. Лилјакот е навистина занимливо суштество во однос на повеќе работи. Прво, тоа е цицач и тоа е единствениот цицач кој лета. Женката лилјак раѓа живи младенчиња и ги храни со своето млеко. Додека новороденчињата се уште се сосема мали, мајката ги носи со себе секаде, па дури и кога оди во лов. А сигурно сте се запрашале, зошто спијат наопаку? Екстремитетите кај лилјаците не се создадени за одење. Значи, лилјаците не можат ни лесно да стојат, ни лесно да одат. Затоа, кога се наоѓаат во нивните легла, најлесно им е да се обесат со главите надолу. Познато ви е, нели? Постојат над 2000 видови на лилјаци. Некои од нив едва и постигнуваат 15 см во распонот, а пак некои дури 2 метри. Дали ви се верува? Лилјаците се животни на ноките. Тие го преспиваат денот, а активни се во ноќните часови. Па логично е дека мислите дека лилјаците имат остар вид затоа што ловат животни, но не. Лилјаците имаат многу мал вид, но испуштаат некои посебни звуци кои се специфични.
Фреквенцијата на тие звуци е толку висока што човечкото ухо не може да ги разпознае. Лилјаците си го слушаат собственото ехо. Можат да разпознаат дали е во близина предметот или се удира со друг тврд предмет. Ете, ви одговоривме на прашањето дали лилјаците се слепи. Една мистерија е разјаснета. Остануваат уште милион. На мистериите им нема крај. Ајде на гатанка за крај. Што е тоа? Долга мара, синка нема. Го знаев ова, само да се сетам. Нешто долго што тече. Аха, река. Точно. Мислам дека е време да се одјавиме. Довидување.